Дел од корисниците во Заводот за рехабилитација Бања Банско добија вештини и обуки за да се вклучат на пазарот на трудот и самостојно да функционираат. Станува збор за проект кој го реализира UNDP со подршка на Австриската амбасада за професионална работна ориентација, што значи нивно способување за да бидат на пазарот на трудот согласно нивните можности. За представничката на UNDP во земјава, Луиза Винтон, во ваквите институции има лица кои може да бидат корисни за општеството. Соочуваме со лица кои што живеат во институциите, иако се целосно способни да живеат независно сами, интегрирани во заедницата, воедно и да работат. И не само да работат како за да имаат собствени примања да заработуваат, туку работата да им биде и извор на достоинство и на дигнитет. На 23 корисници во Заводот Бања Банско беа доделени сертификати за завршена стручна обука и зголемени работни капацитети. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вели дека како ресорно министерство ќе работат на отварање на повеќе социјални предпријатија. Сега тоа ќе биде наша интенција да полека направиме и социјални предпријатија во општина Струмица и околните општини, да тие се вклучат и да заработуваат од она што го прават. Тука имаме перфектен сликар, сликарка. Зошто незините производи ги нема на пазарот? Зошто на Злата, например, производите што ги изработува рачно ги нема никаде да се продаваат? Тоа треба се да се организира од наша страна за да ги имаме повеќе во општеството. Искуството од овој проект во Заводот за рехабилитација во Бања Банско ќе биде основа за изготвување на системски решенија со цел ваквите проекти да се имплементираат и во другите заводи во Република Македонија.